За да нема забуна, мора да пратиме јасна порака. Велиме кај повеќето луѓе, доколку пијат умерени количини на алкохол, не се очекува штета по кардиоваскуларното здравје. Значи, ќе се повторам. Доколку пијат умерена количина на алкохол, не се очекува штета. Е, сега, прашањето, милион долари е, што е тоа умерено консумирање на алкохол? Затоа што проблемот е кај нас, нашата традиција налага да се дигне чашка, да се наздрави при секоја прослава и секојаш во име на здравјето, нели живели на здравје, да си го продолжиме векот. Ако се внесува неумерено алкохолот, дефинитивно има штета. Штета по многу системи, еве само ќе спомнам, алкохолот доведува до развој на карцином, дебелото црево, желудникот, езофагусот, кај жените доведува до карцином на дојката. Значи, го зголемува ризикот процентуално за 12 до 15% од развој на карцином на дојката. Значи, сериозна бројка. На кардиоваскуларното здравје, неумерен внес на алкохол може да доведе до оштетување директно на мускулот. Миокардиопатија се нарекува алкохолна миокардиопатија. Што значи го ослабнува мускулот, ја ослабнува пумпата и имаме слабо срце кое што не може сега да се ја заврши функцијата и не можеме да функционираме нормално како претходно. Може да биде причина за развој на неправилна работа на срцето, односно аритми. И најчесто тоа се брзи аритми, кај што срцето работи неправилно, работи брзо, кое што носи ризик од други компликации, како тромбози, тромбемболи, појава на мозочен удар или срцев удар. Дефинитивно, врска помеѓу алкохолот и високиот крвен притисок. Неумерен внес на алкохол, долготрајно, доведува до пораст на крвниот притисок. А зголемениот крвен притисок е еден од основните причини за појава на срцевиот удар, за развојот на артериосклерозата, за појава на мозочниот удар. Може да набројувам, значи, има многу штетни влијанија кои што се недосмислено докажани на алкохолот врз срцето и врз крвните садови. Реков користа е мала, за да го користиме како лек за превенција на кардиоваскуларни заболувања.